Земјотрес повторно ги вознемири Дојранчани, е почувствуван рано изутрина околу 4 часот во Дојран. Земјотресот потекнува од дојранското епицентрално подрачје, соопшти доктор Драгана Черних Анастасовска, раководител на Сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет. Имено екипа од Сеизмолошката обсерваторија моментално е на терен во дојранското подрачје, каде, како што наведе Черних, се собираат макроподатоци за тоа како бил почувствуван земјотресот. Во моментот екипата од Сеизмолошката обсерваторија е на терен во дојранското подрачје, каде што собираме податоци, макроподатоци како беше почувствуван најсилниот земјотрес и сите земјотреси кои што претходеа и кои што следеа после силниот земјотрес. Инаку, утринава имаше повторно земјотрес од дојранското епицентрално подрачје во 4 часот и 6 минути. Земјотресот беше со Рихтерова магнитуда од 3,3 и беше почувствуван во Дојран и Валандово, Гевгелија, Богданци со интензитет од 3 до 4 степени според Европската макросеизмичка скала. Изминативе неколку дена, серија средни и слаби земјотреси ја погодија цела Македонија, кои предизвикуваат паника меѓу народот, но и помали штети на куќите кои се наоѓаат во близина на епицентралното подрачје. Земјотрес со магнитуда од 5,2 степени според Рихтеровата скала, со епицентар 30 километри западно од Пек, Косово, е почувствуван синоќа во 11:46 часот во Скопје и северозападна Македонија. Инаку, вчера земјотресот кој што беше почувствуван во Скопје во 11 часот и 46 минути, тој е, значи, епицентарот на земјотресот се наоѓа во Црна Гора и земјотресот беше со Рихтерова магнитуда од 5,1. Земјотресот беше на оддалеченост, значи, од Скопје 145 километри, а беше почувствуван, значи, во Скопје, воглавном во, значи, во повисоките објекти, со интензитет од 3 до 4 степени, додека Тетово и Гостивар беше почувствуван со интензитет од 4 степени. Исто така, овој земјотрес од Црна Гора беше почувствуван и во Охрид, Струга и Кичево. Територијата на Македонија е релативно трусно подрачје. Охрабрува информацијата дека Македонија е сеизмички помалку активна за разлика од соседните држави. Првиот ден од новата година, земјотрес од 3,9 степени по Рихтер го стресе Дојран. Епицентарот бил на грчка територија, на само 15 километри од Дојран. Во последните 24 часа серија земјотреси се случија и на Балканот, во Србија, Грција и Бугарија, а потресите се почувствуваа и во Македонија.